Утрински стихови од Библијата. 13 август. Само Бог може да прости. Во Господа нашиот Бог е милоста и проштавањето, зашто се одметнавме од Него. Даниел 9:9. Не гледај на луѓето, ниту пак полагај ги своите надежи врз нив, мислејќи дека се непогрешливи. Туку гледај кон Исус постојано. Не кажувај ништо што би фрлило срам врз нашата вера. Исповедај ги своите тајни греови насамо пред твојот Бог. Признај ги скитањата на своето срце пред оној што најдобро знае како да постапи во твојот случај. Ако си му згрешил на твојот ближен, признај му го својот грев и покажи резултат, така што ќе ја надокнадиш штетата. Потоа, побарај си го благословот. Дојди кај Бога, таков каков што си, и дозволи му тој да ги излекува сите твои слабости. Настојувај со своето барање пред престолот на благодатта. Нека твојот труд биде темелен. Биди искрен во постапувањето со Бога и со својата душа. Ако му пристапиш со искрено покајано срце, тој ќе ти даде победа. Тогаш ќе можеш да објавуваш слатко сведоштво за слободата, изразувајќи ги пофалбите и благодарноста на оној што те повикал од темнината кон неговата чудесна светлина. Тој нема погрешно да те разбере или процени. Твоите ближни не можат да те ослободат од гревот или да те очистат од беззаконието. Исус е единствениот што може да ти даде мир. Тој те љубеше и се предаде себе си за тебе. Неговото големо срце на љубовта е трогнато од чувството за твоите слабости. Кои гревови се премногу големи за тој да ги прости? Која душа е премногу мрачна и обземена од гревот за тој да ја спаси? Тој е милостив и не бара заслуги во нас, туку во својата безгранична добрина, која ги исцелува нашите падови и не љуби незаслужено, додека сѐ уште сме големи грешници. Тој е спор на гнев и многу милостив. Исповедајте ги своите гревови на Бога, кој единствен може да ги прости, а своите погрешки еден на друг.